Древено е една од најубавите села во Пробиштипско. Сместено на половина пат до Лесновскиот манастир, ова е едно од ретките села во истокот каде сѐ уште ќе ве пречека мирисот на тазе испечен домашен селски леб. Вода, брашно, се месе, стасува и печеме го после. Фурната се угорува, пече се 1 сат и така. Велат дека е повкусен од купечкиот. Да, повкусен е. Повкусен е. Но за жал околу софрата малкумина ќе се зберат. Некогаш едно од најголемите села во овој крај, сега брои одвај 60-тина жители. Напуштени и празни куќи како оваа во селото Древен има сѐ повеќе. Едно од некогаш најголемите пробиштипски села, денес сѐ почесто ја живее приказната на тажната приказна на македонскиот исток, на напуштени, опустошени, празни села, кои што само старите и пропаднати куќи зборуваат за животот кој што некогаш пулсирал овде и за генерациите кои што овде го живееле својот живот, ја ткаеле приказната на македонскиот исток. Оние што останале во древното Древено се главно стари луѓе кои овде ги држат спомените за некогаш убавиот живот. А на времето, кад беа баш моите деца млади, ергени, млади, тегај вика свирачи по два вечера. И беше тегај повано, ама сега нема, тој се мана више. Они се там, где се стари комај повеќе останаа. Останатите селото масовно го напуштија, некои поради желбата да живеат во град, други поради егзистенција. Па мораше да иде такво време и мораше да идеме у Пробиштип. На работа таму, деца на школа и така. Па нема овде, во село не можеш од ништо да останеш, само тој да работиш, да или земјоделие или сточарство, нема услови за тоа, мора да идеш на работа. Че без работа, без плата не може да се остане. Оние кои се вратија назад се малку, но нив сега ги мачат проблемите како да се преживее, зашто природата сепак не била многу дарежлива кон Древено, па земјоделието овде не оди добро. Не успева земјоделие. Немаме водоснабдување, така да немаме земјоделие ништо. Кој за себе може. Друго, нема красно успева. Токму и поради ова невести овде не доаѓаат. Ергени стари има, не се женат. Колку има? А, па сега не сум ги броила. По 30 нагоре, мислам. Има повеќе. Има. Зошто не се женат, никој не сака Па да дојде? Дека да знаемо, те работа нема, вика, немамо работа, не може ние да се ранемо, па не жена да ранемо. Древено има сѐ што му е потребно за нормален живот. Асфалтен пат, струја, вода и канализација. Го нема само она што најмногу му треба. Млади луѓе и деца кои ќе ја продолжат неколкувековната приказна за животот во ова живописно село, сместено на само неколку километри од Пробиштип.